Во рамките на оваа кампања, за прв пат ќе почнеме и една практика за директно и активно вклучување на секој наш граѓанин во управување со општината. Надпревар на идеи, во кој победникот ќе добие и можност и буџет од 20.000 евра за идејата рамноправно со општинската администрација, партнерски да учествува во реализацијата на својот собствен проект. Надпреварот, кој го почнуваме сега во текот на кампањата, ќе стане традиционална практика преку која секоја година, на почетокот на октомври, граѓаните ќе имаат можност директно да предлагаат проекти во буџетот на општината за наредната година. Авторот на идејата кој ќе победи, ќе има можност да биде ангажиран како директен соработник во реализацијата на истата. Предложената идеја треба да е остварлива во период од 6 месеци, да се реализира со постоечките кадровски капацитети на општинската администрација, буџетот за почетно остварување на идејата да не е поголем од 1.200.000 денари.